Забележувате ли некаква зголемена сеизмичка активност во регионов? Или сè е во рамки на нормалата? Сè е во рамки на нормалата, еве, ајде, ризик на појава. Сè уште, ама тоа е со процент 1, да кажеме, ризик, нема ни никаков. Каде може да се очекува прво некој така по, значи, тоа може да биде Валандово или Скопје, бидејќи тие се сепак пофреквентни, иако Охрид е можеби појак сеизмичко подрачје. Пехчево, ова, Берово е уште појако, ама спрема некои анализи на сеизмички хазард, ама пазите, тоа не се предвидува воопшто. Најверојатно после 100, 200 години или можда после 250 години. Ама ако, еве, после тој подолг период се случи некој, ја очекувам повеќе у Валандово него во Скопје да се случи. Но земјотресите не може да се предвидуваат. Јас се оградувам дека можам да предвидам дали за 50 или 100 години ќе се случи земјотрес во Скопје.